инвестиции секогаш актуелно прашање, но и област на која владата акцентирано се посвети изминативе години и период, што возможи значени резултати со бенефит кои сите го чувствуваме. За начинот на привлекување за актуелната состојба и заинтересираноста на потенцијалните инвестиции, денес зборувам со господинот Саша Груевски, советник за инвестиции во кабинетот на председателот на Влада на Република Македонија, но и председател на надзорниот одбор на МЕПСО, што воедно имаме можност да се запознаеме и со работните насоки на македонски електропреносен систем оператор со дејност непречен пренос на електричната мрежа низ високонапонската мрежа, управување со електромагнетскиот систем и редовен и навремен ток на електрична енергија до своите клиенти, а тоа се впрочем директните потрошувачи и дистрибутивната мрежа на ЕВН Македонија. Како увертира, мислам дека е доволно. Да, прилично. Благодарам за истата. Добар ден и благодарам за вашиот одзив на нашата покана. Благодарам за поканата во секој време. Да започнеме ете со првата дејност како советник во кабинетот на председателот на Влада на Република Македонија за привлекување странски инвестиции. Многу нешто се направи на истокот, ќе започнеме еве во Штип, но меѓутоа овде си и Кочани и останатите градови во кои што вашата дејност привлече голем број на инвеститори и инвестициите веќе сите ги чувствуваме. Да позборуваме малку за ова. Секако, тука сме да зборуваме пред се за инвестициите во регионот, инвестициите воопшто и со задоволство ќе го направиме. Некои од поважните инвестиции би ги споменале во ова можност сега. Значи, Адиент е компанија која што чиноме позната на сите вас овде во регионот. Таа се формираше со спин-оф процесот или раздвојувањето од Johnson Controls, која што е инаку огромна компанија, конгломерат американски, кој што произведува низа на автомобилски делови. Овде се работи за седишта, за текстилниот дел од седиштата. И во оваа фабрика се вработува 2800 лица, а целата инвестиција е 20 милиони. Нешто повеќе би сакал да кажам и за самата компанија Johnson Controls. Таа е распространената во 130 земји во светот. И со на овој начин практично добиваме инвестиции и имиња кои што значат во светски размери нешто. Значат доста во овие релации во производството на делови за автомобилската индустрија. Johnson Controls, сега Адиент, како што рековме, се нарекува од октомври, почетокот на октомври во 2016 година се раздели овие компании. Тие во секој трето возило во светот, произведено, имаат свој седиште. Се може да замислите каква е таа компанија. Милиони и милиони седишта годишно се произведуваат и влијанието на оваа компанија во светски размери е огромно. Ово кажувам само за да упатам на размислување понатаму што значи за една ваква компанија да дојде во соодветен регион, да дојде во Македонија. Значи, тие ги проаѓаат сите контроли што може да се направат во поглед на регионот, во поглед на самиот град каде што ќе биде сместена фабриката, во поглед на индустријската зона, дали условите се добри, и во своите тимови кои што ги ценат овие услови, одредуваат дали ќе инвестираат или не. За среќа наша, Johnson Controls е присутен со три фабрики во Македонија, вработува во Штип 1800, како што реков, во Струмица 1500, се планираат и во Скопје исто така. Значи, неколку илјади вработувања имаме само од оваа компанија. И за тоа, наистина, треба да бидеме благодарни. Понатаму, Technical Textile е една германска компанија која што изработува материјали, изолационни материјали за оградежништвото во автомобилската, во авионската индустрија. И оваа компанија ќе вработи до 1000, планира да вработи до 1000 лица, што е, наистина, една значена бројка, инвестицијата е околу 12 милиони евра. Понатаму имаме компанија која што доаѓа од Италија, Кондева од Италија. Тие произведуваат грејачи за висечки бојлери и оваа инвестиција е многу значена, 40 милиони евра. Ке вработува околу 280 лица. И на крајот Semac Fashion е
Исто така, компанија која што се бави во текстилната индустрија производи и го користи ноу-хауто, да кажам, од регионот, што знаеме сите дека е регион кој што ја гаја текстилната индустрија. Во оваа фабрика треба да се вработат околу 300 лица, инвестицијата е 3 милиона. Меѓутоа, пошироко во регионот, имаме една значајна инвестиција од компанијата Amphenol, тоа е исто американска компанија, исто така во автомобилската индустрија. Во моментот вработува 1280 лица, меѓутоа ќе достигна до 2500 лица. Antura од Холандија е друга компанија која што прави расади за цвекиња. Нивната инвестиција е 6 милиона. Имаме една турска компанија, Levidi Agro, која што ќе се бави со производство на ореси. На крајот Crownfield Foundry е во пробиште, леарница која што ќе се бави со производство на катоден бакер. Ако можам да го наречам вашиот сектор како државен советник за привлекување странски инвестиции е релативно млад. Меѓутоа ете и сами напоменавме само за истокот какви значајни инвестиции имаме. Како ги насочувате заинтересираните каде да инвестираат? Во процесот на привлекување на странски инвестиции најнапред се појаја од детектирање на компаниите кои што се во сектори кои што државата со или владата поточно со одредени политики ги има регистрирано како сектори кои што треба да се привлекуваат странски инвестиции. И тоа пред се ако гледате дека Македонија се профилира како земја погодна за производство на автомобилски делови. Сега делови некогаш во иднина можеби ќе правиме некои поголеми процеси. Меѓутоа, еве сега во Скопје, например, белгиската компанија која што произведува Ванхол, која што произведува автобуси, таа ги произведува буквално од почетниот штраф, што се вели, и за тоа, да кажам, целиот процес е насочен во привлекување на инвестиции во овие сектори каде што имаме и доволно обучени лица да можат да изведуваат разни процеси, меѓутоа и во сектори кои што се пропулзивни во светски размери. Кога ќе пристапиме до некои од овие компании, пристапуваме со проучување на нивните биланси, проучување на нивниот бизнис, која е нивната политика за развој, и доколку се оцени дека тука има можност, им закажуваме и состаноци, или ги среќаваме на одредени конференции, кои што се организираат или од промотерите, или од нас самите, и потоа продолжуваат разговорите доколку има соодветен интерес. Што ова значи во однос на отворање на нови работни места? Ајде да зборуваме за ваквиот бенефит. Па, еве, ако ги сумираме сите овие што ги споменав предходно. Само во Штипскиот регион, значи тука вклучени Пробиште и Кочани, се вработуваат околу 5660 лица, се планира да се вработи. Во моментот се вработени во овие фабрики што ги споменав 3260 лица, а вкупните инвестиции се 108 милиони евра. Не се погледнете што значи тоа за еден регион во кој што вие се ноѓате. За да се изработи планираното, најнапред треба да се направи фабрика, така. Некој треба да го искупа тој песок, треба да го донесе, треба да ја изгради фабриката. Значи, целата градежна оператива се ангажира околу тоа. Знаеме дека многу лица се вработуваат преку градежната оператива. И ако нема нови вработувања, барем има одржување на постоечките. Значи, тоа е еден бенефит индиректен, надвор од она што самата фабрика го нуди на регионот со новите вработувања. Значи, новите вработувања се директен ефект, кој што имаат влијание или на вкупниот стандард животен, покачување на животен стандард. Меѓутоа, индиректните вработувања се исто така дополнителни и многу значени за регионот каде што се ноѓаат странските инвестиции, затоа што значат ангажирање на дополнителна работна сила на ресурсите, како што се транспорт, логистики, правниот сектор, значи лица кои што се бават со адвокатура и така натаму, затоа што на сите овие компании им се потребни овие услуги, така. Па дури и кетерингот,
тие обезбедуваат топол оброк и така натаму. Значи, многу од другите споредни, да кажам, за тој бизнес споредни функции се ангажираат, анимираат преку овој процес на инвестиции. Ете, земајќи ја политиката за привлекување на странски инвестиции и бенефициите кои што учествуваат странските инвеститори, дали истите важат и за оние кои што би се одлучиле ете дома да инвестираат, односно домашните компании? Секако, секако. Значи, треба да биде јасно на сите кои што сакаат да оценуваат, да го разгледуваат овој процес на привлекување на странски инвестиции, дека условите се подеднакви за сите. Меѓутоа, еден од важните предуслови за да некој биде лоциран во, да кажам, технолошко-индустријските развојни зони или да добие соодветни бенефиции за своето производство е дека тој носи иновативни процеси на производство и дека неговото производство е насочено за извоз. Па ние имаме и конкретен пример сега дека ова е навистина така. Две компании македонски ќе се најдат во технолошко-индустријските развојни зони. Едната е Тетепласт, која што ќе вложи 10 милиони евра и ќе вработува 200 лица. И Хајтек е другата компанија која што ќе вложи 20 милиони евра и ќе вработи 300 лица во зоните. Меѓутоа, нивното производство е насочено за извоз. Целосното производство. И само да додадам, Тетепласт е компанија која што беше анимирана од компаниите, кои што доаѓаа, странските компании во Македонија, кои што бара производи кои што ги произведува оваа компанија. И тие токму заради нивните нарачки кои што дојдоа од странските компании, меѓутоа и својот редовен бизнис, направија студија, проект во кој што рекоа, чекајте, ова ќе ни се исплати и ние би сакале да бидеме дел од технолошките зони, да ги добиеме бенефициите и сето тоа е овозможено и на македонските компании. Меѓутоа, да не забораваме, битната работа е дека тие може да бидат вработени во зоните единствено доколку извезуваат и доколку носат нови технолошки процеси и не се загадува околината. Голем број на извештаите и реномирани еминентни извештаи потврдуваат дека Македонија е земја која што ете вреди да се инвестира. Таков беше случајот и со Doing Business. Ајде да споменеме важноста од ваквата потврденост во извештаите и дали истата предизвика зголемен интерес кај потенцијалните инвеститори. Апсолутно. Да, потврден одговорот. Значи, кога ќе се најде одредена земја во овој реномиран ранг со вклучително критериуми кои што се навистина ригорозни и кои што треба сите земји да ги исполнуваат или ги исполнуваат во одредена мерка, тогаш странците, кога им го спомнете, тој факт ви кажуваат, окей, now we are talking. Значи, ги разбираат овие процеси и посебно компанијите кои што се насочени во своето производство или нивните идни технолошки процеси и сакаат да направат диверзификација. Значи, тие ги гледаат овие извори на информации како еден основен патоказ. Македонија е рангирана на 10-то место во светот, таа е пета во Европа и прва во југоисточна Европа. Значи, по тој критериум, по тие критериуми што се наведени. Тоа ја истакнува, да кажам, на листата на кандидатски земји за дестинација на нови инвестиции на прво место или меѓу првите места. Понатаму, работа е на странските компании да одредат дали профилот на расположиви кадри е тој кој што нифиме одговара за технолошките процеси и дали може да најдат доволен број на вакви лица кои што се со одреден профил. И врз основа на тие критериуми, понатаму тие одлучуваат интерно дали ќе инвестираат во земјата или не. Значи, во одредени случаи, дури доаѓаме до сознание кај овие инвеститори, дека може би нема доволен број на кадри во одредени профили. Е, тука треба, значи, целата држава да се вклучи, сите фактори, да кажем, кои што одлучуваат и за образованието на кадрите, значи, тоа се и општински нивоа, и регионални и така натаму, и самите професори, директори, сите они што се вклучени во процесот на образование.
Но Македонија и надвор е позната поради оваа политичка дестабилизација. Секој кој што сака да инвестира прво се распрашува каква е политичката состојба во државата, дали имаме една стабилна политика која што се води. Колку оваа наша политичка криза влијаеше врз заинтересираните инвеститори? Точно е тоа дека политичкиот фактор е исто така еден од важните кои што странските компании го чекират и ги кажат добро, стабилна е ситуацијата, макроекономските услови се исто така многу поволни, Македонија е моредно стабилна макроекономски гледано и од тој аспект компаниите приоѓаат и веќе кога ќе се чекираат сите овие елементи, велат окей, добро, ајде сега да видиме што може понатаму се направи меѓутоа. Во изминатиот период кога, да кажам, политичките настани не се дефинирани до крај, се уште немаме влада, нели така, овој процес на донесување на одлуки на компаниите кои што ние ги анимираме, малку е забавен, морам да признам, дека е малку е забавен и се надеваме дека тоа се ќе се надмине со формирање на владата и дека ќе продолжи со исти или повисок интензитет во иднина. Би преминала кон вашата втора функција, а тоа е председател на надзорен одбор на компанијата МИПС. Ајде да зборуваме за важноста на оваа компанија, како кон своите директни потрошувачи, така и до дистрибутерите на ЕБАНА. Да, компанијата МИПС е еден важен систем, да кажам, подсистем од кој што се формираше со трансформацијата на електростопанство на Македонија, кој што се подели на три дела. Едното е производство, сегашен ЕЛЕМ. Вториот дел е дистрибуцијата на електрична енергија, кој што го превзема ЕВН, австрийската компанија која што инвестираше во Македонија. И третиот дел е преносот на електрична енергија, тоа е МЕПСО. Значи, од производителите до дистрибутивната мрежа и до некои корисници кои што се директни корисници од мрежата на МЕПСО, а тоа се во главно компанији кои што имаат поголем потрошок на електрична енергија и се вклучили на 110 киловолтната напонска мрежа. Тоа МЕПСО значи располага со и управува со електропреносен систем кој што има во главно две структури. Едната е 400 киловолтна, а другата е 110 киловолтна. Овие што се на 110 се може да ги користат поголемите компании како што се разни топилници или Макстил, Скопски Легури, Фени и така натаму. Значи тоа се поголеми македонски железници и така. Поголемите компании се директно вклучени на дистрибутивната мрежа на МЕПСО. Значи кога вака го дефиниравме сега, ја дефиниравме функцијата на МЕПСО, тоа е снабдување со електрична енергија непречено и квалитетно, значи во одржување на одреден потребен напон за крајните корисници и пред се обезбедување на една мрежа, преносна мрежа, која што е квалитетна во смисла се вложува постојано и континуирано во одржување на квалитетот, на сигурноста на самиот систем преносен. Основната задача во тоа и МЕПСО, да кажам, од 2008 година наому, интензивно инвестира во сите региони, а посебно во Штип. Значи, во Штип, во изминатиот период од 2008 година до сега се вложени 35 милиони евра во неколку капитални проекти. Едниот е далноводот кој што е изграден од Штип до Црвена могила во Бугарија. И тоа е на 400 киловолтната напонска мрежа. Тоа е еден клучен капитален инвестициски проект кој што ја поврза Македонија со источната, на исток со Република Бугарија на 400 киловолтен напон. До сега го немаш и тоа е една значена ставка, да кажам, во инвестициите кои што значат стабилно и континуирано обезбедување на електрична енергија на сите конзументи. Знаеме дека нели Штип се развива индустријски многу забрзано, делумно заради овие странски инвестиции, меѓутоа исто така постоечката индустрија си е важна и континуирано си делува тука. И МЕПСО и воопшто државата и посебно владата на Република Македонија води сметка да се обезбеди овој стабилен електропреносен систем до сите конзументи и да се обезбеди квалитетно снабдување со напон кој што е обезбеден постојано.
400 киловолтната мрежа токму тоа го овозможува, значи на целиот источен регион се овозможува стабилен пренос на електрична енергија. Ако на ова го додадеме фактот дека практично тоа е и делот од коридорот 8, значи исток-запад, тоа значи дека МЕПС оди во исполнување на меѓународно превземените обврски на Македонија, дека во рамките на коридорите, меѓународните коридори, два се, кои што правиат на Македонија, 10, север-југ и 8, исток-запад, дека ќе ги изгради, ќе изгради ова дополнителна инфраструктура, затоа што коридорите, меѓународните коридори, вклучуваат не само патишта и железници, туку и останатата пропратна инфраструктура, како што е ова од енергетскиот сектор. Значи, далноводната мрежа за Бугарија е една инвестиција која што самата изнесува негде околу 13 милиони евро. Потоа се изгради нова трансформаторска станица, која што е од 400 киловолтен напон на 110 киловолтен напон трансформатор. И со оваа трансформаторска станица, тоа е првата трансформаторска станица на 400 киловолтно ниво во Источна Македонија. И многу е значено затоа што е, да кажам, еден транспортен енергетски јазол во Источна Македонија и ги овозможува сите овие бенефити што ги зборувавме пред малку. Понатаму се изгради, неодамна и тоа беше пуштено во употреба од 2015 година, еден друг интерконективен далновод кој што оди од Штип за Република Србија, за Ниш, и ги поврзува овие две трафостаници. И со тоа се затвара, да кажам, кругот на 400 киловолтно ниво, напонско ниво на далноводната мрежа во Македонија, што е особено важно за меѓународните трансфери на електрична енергија, за увозот и извозот на електрична енергија и за промовирање на земјата како еден релајабл, значи сигурен, да кажам, играч во делот на обезбедување на електрична енергија на пазарот на електрична енергија, меѓународниот пазар на електрична енергија, која што е една функција многу важна и која што ќе се унапредува во наредниот период, каде што ќе учествуваат и соседните земји, меѓутоа и поширокиот регион. Ете, ги споменавме значајните инвестиции, но можеме ли сега конечно да се пофалиме со стабилен електропренесен систем? Апсолутно, да. Мислам дека тоа и сите конзументи, граѓаните, компаниите го чувствуваат со обезбедување на овој 400 киловолтен прстен напонски, кој што ќе се заврши со инвестицијата што следи, тоа е најголемата инвестиција што ќе следи поврзување на завршување, да кажам, на овој коридор 8 од Битола до Елбасан, таму ќе градиме во наредниот период исто така 400 киловолтна напонска мрежа далноводна кој што ќе поврзе Албанија со Македонија. Ке се изгради нова трансформаторска станица 400 на 110 киловолти во Охрид и на овој начин целиот регион и источен и западен исто така ќе добие едно 400 киловолтно ниво на снабдување на електрична енергија и со тоа цела Македонија ќе се врзе практично во прстен за непречен проток и обезбедување на стабилни напонски состојби во целата мрежа. Ајде да споменеме со работа. Само да го кажам и тоа, се извинувам. Значи, оваа инвестиција е 37 милиони евра. Со тоа ние добивме надзорниот одбор на МЕПСО го потпиша тој договор со Европската банка за обнова и развој. Поволни беа условите, изузетно поволни услови, добивме за кредитот, кои што можат да промовираат, да кажам, Македонија во кредитниот рейтинг да и се зголемува на основа, да кажам, како дел од севкупната слика. Со тоа добивме грант од 12 милиони евра, дополнително на овие 37 од европските фондови, кои што се употребуваат повторно назад во електропренесниот систем и електроенергетскиот систем воопшто, затоа што се доградува мрежата, се инвестира во оптички кабли кои што ги ставаме на далеководите на секаде низ Македонија, што ќе може да се користат и за пренос на податоци.
Меѓутоа исто така се вршат разни други усовршувања на системот за мониторинг, за следење и контрола на процесите на дистрибуција на електрична енергија. Со тоа навистина добиваме еден стабилен, сигурен систем во кој што ќе има непречено снабдување со електрична енергија. Овде би ја споменали соработката со соседните земји. Ајде да зборуваме за ваквите, со што може, дали Македонија може да се истакне, односно во прашање со соседите и каква е соработката? Соработката е стварно на високо ниво. Јас ги гледам нашите колеги инженери, директорите, членовите на управен одбор. Бевме овде на отворањето на напуштањето под напон на 400 киловолтната мрежа спрема Република Србија. И соработката со српскиот СМ, да кажем, нивниот електропреносен оператор, се на многу високо ниво. Соработките се на дневна основа и преносот на ноу-хау исто така е непречен. Тоа исто тоа важи и со Република Бугарија. Македонија има два излези спрема Грција. И последниот што останува да се направи, што го споменав, е овој за Албанија, преку Битола Елбасан. Тоа ја става Македонија на мапата, да кажам, на пазарот, на енергетскиот пазар на Европа, како еден значаен чинител и, да кажам, дел оператор кој што се ги извршува врските, онака како што се зацртани со Европски конвенции. Овде би се заблагодарила за вашето гостување во канал Плус Телевизија. Ние секако ќе соработуваме и понатаму, па се надеваме дека со вакви одлични резултати на работење повторно ќе бидете наш гостин, па ќе зборуваме веќе за новите резултати. Секако, благодарам на поканата во секое време. Благодарам. А вие, драги гледачи, останете и понатаму со канал Плус Телевизија.